deixou tacar. Taca a Andy, taca a Bratu, gaze aqui. Eu não acredito, ele caiu, ok. E aí ok, Bratu, somos Buda, Bratu, somos Buda, ok, ok. Ah, ô, Gotou, drama, Gotou, House, pega minhas, pega. Você acha que não vai tocar? Днеска реакция на вашите реакции на, значи драми се дежават, слушайте сега. Днеска правим реакция на вашите реакции, но преди да започнем с видеото, сакам да ви се благодарам преяко за ова беса, за точно нака баш наяко поддържано до сега. И да ви се извинам, че може би и ова видео с ока по-лош квалитет, а взимам нов микрофон, който ще видео, но не сте свестни, имате на YouTube видео какво ке биде и ке слушате нали звук на трон, си пием нещо, да? В главната днеска правим реакция на вашите реакции. Така да, може проекта да започнем с изино шисто и камерата лака малце по-лош квалитет, да кажем. Али, телефонът ми е нещо, мислям, телефонът ми е напълнение и не можем да снимам. Аз се бързам, нещо няма много време. Можем полека да започнем да се манаме на реакциите, да видим шо кажали моите браки за ова песен, како на нифим се допаднала и сравнен с мен ми е нещо най-яко до сега, значи оно и скин, значи от буквално най-она, най-како да кажем, най-добра до сега, ето на някой начин да кажем. От сите имаше позитивни смисли, значи оно газен е най-яко. Така да, можем полека да започнем с реагиране на вашите реакции. Първ на листата го имаме моят звер, който без него не може да биде реакция на реакции. Той е Енди, значи моят брат е да му коментира. Можем полека да започнем и да видим шо кажал брат от Енди за ова номера, кое шо он я едитираше. Добре шо видео на Енди Каут. Чекай бе, шо е со квалитетот, защо е така? Кој што гледате денес как ќе снимаме после толку време брат, конечно извади видео. Кажи не знам што е такова што е тоа, да, ова не е нешто сево. Кажи да кој едит брат, што од почеток брат, кажи да кој. Бај мој Енди. Чекај. Иначе не го гледате вака така да малце морам да го преместам фейскемот, е тука некој. Ај, мислам ојде кај ми е најдобро изитиран спот од сите, пишува. Ома, ома е нешто најко, ома е нешто најко искрено, овој спот му е баш оно брука, значи оно него сите спотови му се праќа, лёва оно баш оно. Искрено. Дали е така, ама мислам дека најдо... Леле брат, колко запознал дека сум изпотен. Да, значи братот е како мене, јас сум тезгаджија, работам на тезга, секој ден се взимам крпи, се брешам ово оно. Ау, брате, шо правам ја? Работам добра. Не се кире брате, заедно ке... Не од јутубот, заедно ке отвориме тезга, не се кире. Ке отвориме, ке продаваме краставици, домати и така нанаке, не се кире. Ке дерме пари на крај. Не. Може ке уловме и некоја домата. Да продолжиме, така мислам дека ова ми е најдобро изедитирано. Да, ова е нешто најако искрено. Па нормално за братот све, одиме. А воли га брат, како да ви кажа. Некој ме сакат, некој добомора патат. Па, па. Можат само за курда ми се фатат брат. Песната. Да, значи брат, пошто ја знаеш и пошто е Леона едитира, ништо не му кажа, мислам, нека Джојч ништо само вајбише, така да чуеме на крај шо кажа. Така шо мора да се прочита. Мора да се прочита, најак. Е, ово е точно, ово е точно, значи шо беше финтата со јас сум татко едо бисет. От сваре не разбавам, само ќе го кажам ова. Финтата беше тоа што јас сум татко во смисъл на секој давање поддршка, во смисъл на секој помагање, че сум помогал на секој. Сум му тргал страйкови канали и глупости на чонал хаос, шо свика. Така да во тој смисъл на него субскрайбер, као е, јас сум татко, јас сум ваков таков, не во тој смисъл. Е, ова, таткова пружање рака и поддршка се кому, а нема сабскрајбери или сова. Така, ова шо значи? Сеа, Енди, научникот ќе ви каже. И за шо стрем брз покажа? Не знам и јас тоа. Царство, таткова пружање рака... Значи, од нигде, негде, бато така впури! И сова на сноп. Секаде тука да помогне на некој, а не и затоа како вика дека е татко на YouTube Македонија, а не као дека има највеќе сабскрајбери и слично така да. Така е Енди, така е брату, гази ги. Следа мој брат Кумето, голем поздрав Кумето, имам и кај него лайк стајано класика, значи оно нема зајбанци. Така да може да започнем. И поздрав на сите дечки. Е ваков микрофон ќе биде сличен. Може да и не знам. Тоест исте вали. Давте новото видео оценување на песната после не знам колку време. Добро давте новото видео денеска преме оценување на песната од GKZS. Како се вика, чека да видам точно. Значи се вика 18. Но ово еде че, ово еде че. Секад помеѓу 4 зидови, ја 7 добро знаеш, морам видео сега. Ја да спремам, јутубот го работам, уште од 12. Значи батата сега стана од спиење. Мој човек, јас сум така, јас станувам од спиење одма братано. Несот го правам одма и одма или на трово или јутуб видео снимам. Аос, повеќе на трово се. Така да, трова точка веќе каза се. Ау, кој сум јас рекламирам, значи јас да се изрекламирам, бате. Видиме кај сум дошол дури на 18 живото. А вака се. И полека бе. Полека бе. Дека е поврзана со YouTube, тоа ми е многу интересно, бидејќи многу малку
песни се вада поврзани со YouTube, шо се? А, зна брат, значи оно, YouTube на прво место, YouTube, нема шала. Гам дека текстот е многу добар, али ајде слушам само 40 секунди, така да можам почести. Не, ти си добар брат. Еден, и треба да го сакаш, место да поддржиш, ти гом начвакаш. Ова е за другар му Лаки, точно е за то, дека Лаки. Значи, наместо да поддржи, за гом на чвака. Ау, ми мислиха да е готово, драма, готово, хаос, бегам. Крите ме, държите ме, най-яче! За се буквално. Добро. А дали знаеш от каде? Јас уствари почнав, солато дури, немав и своја соба. Да ми шо каже Цверот. Имам компјутер бомба, али едно знам јас никад не се откажав. Дури го чекам ден од кога со пски покажат, некој ме сакат, некој љубомора патат. Па, можат само. Кажете колку сум жив, а? Кажете колку сум жив, господот, како, колку лутувам оно. Па, ла, значи она. Само за курда. Зна брат, како да завлече пажњу. Ми се фатат брат. Од YouTube сиам ко на татко ти. Платата, си тргна по патот хейт. Каде со нога саката? Викај сеа брза, да ти ја реши маката. Но нема ништо да искоментира братот уште. Ео. Во уста да ме... Баш ме интересира за овој дел што каже, баш ме интересира. Многу по драмите, не мора секат вие во уста да ме ставате. Терајте, работа, правете што сакате. Реши ја причу брат. Ова е 100% за мене за кишата. Мислам, ако не за мене за кишата е. Не е вас за вас брат, не е ваш срикно за вас. Току да сите шо помам, пошто не сте само вие. Ако буквално, каде и да се десе драма, Жикава. Брах. Дали се ставам без врска јас за кишата, че речем дека е. Зато што после Жика, ко беше драмата со Лаки, извада видео дека нечи да го ставаме во никакви драми, дека нечи да биде вмешан во никакви драми, дека нечи да биде спомнувам во никакви... Јесте, брате, јесте! Какви драми во никакви... Брат се бави озбилним пословима више. Какви видео што беа изваден за драмата, и од тогаш јас го немам Жика за се спомнат. Тој дека си брат, шо ти кажа? Тој Жика извини и фалата што си ми помага брато. Уживе брате тама работа, сато сме тука. Сега, значи Жика е толку по-добар од Лаки да речем, многу е добро дете, онака многу добра душа има. Не брате, ти си добар брате, јас од тебе учам, ме сваќаш. Не можам да опишам колку добра душа има Жика. И колку сака да помогне на некој помогнат. Да, затоа и на крај тоа го ставив. Така и на тоа дечки многу пати, кога и да, нели, да се деси нешто према, да треба да гасам стрима или ето да сум завршил со стрима и за денес. Јас моите гледачи, пошто на троа имате рейд, не знам колку од вас знаат, ги пуштам моите гледачи кај некој рандом стрим. Зошто да не чисто онака, кога можам да помогнам, зашто не би помогнал, така да на джиджи. Или на шо било на помал ютубер, на човек, на... Да. На шо било, значи, на шо било? Да, буквално. Што сакате? Само ви кажувам, не ме замарајте. Ако сакате успех, на друго место барај. А вас ве посвои. Секат помеѓу четири зидове. Са на крај ќе видим. Да видиме на крај, него виде текстот на крај. За текст, спорта. А, него виде на крај, не мрска, добро. Ова е 9.5. 9.5, добро. Така, спот 9. Спот 9. Ајде да видиме шо ќе оцене Цверот. Немаше да оценам друга, види че јас много не се разбирам од ова, значи ќе кажам дека спотот е многу добар и дека текстот исто така многу добар. Видео сега, јас да спремам, јутубот го работам, уште од 12. Ајде ми накрај да ти прочите, ме интересира со тоа што ќе коментирам. На 18, секат помеѓу 4 зидови, јас 7, добро знаеш, морам видео сега. Ме интересира баш, ако каже ќе биде добро, ако не е биде, ево, изгледа ќе го биде. Спотот иначе 9 како ценив и некој можело по-добро, например за... Да, секош може по-добро, така да. Овие точки овде, тоа ме нервира, ме нарисе. Не, тоа е нойс, тоа е намерно стан, го немше во оригиналата, ляз го доаде, заради тоа ше е баш прејако. Мислам добро, може Жика така сак или... Да, баш прејако, со жолот ефект. Не знам кој му едитира Жика. Да, Жика шоп, наскоро нови маечки, иначе, наскоро нови маечки, кои ше бидат прејаки, така да джиджи. Значи текст лак, добро нема врска. Одиме на следната реакција, односно на Йота, некој си Йоц. Братот го гледаме како што гледат, само брат е поправил го квалитетот друг пат, пошто оно лошо. Поздрав дечки, добро дојдовте во новото видео, што преме днеска. Братот на тераса реагира, значи озбил на глава и не се заебава. Да видиме што имал Жика да каже за 18 години. Ајде да видиме брате, да видиме ти што имаш да кажеш за тоа. Секат помеѓу 4 зидови, јас 7, добро знаеш, морам видео сега, јас да спремам,
YouTube-ов го работам уште от 12. Животот е еден и треба да го сакаш, место да потражиш, ти го начвакаш. А дали знаеш откаде јас Почна. Иначе ќе оцениме на крај за песната. Окей, ќе оценува брата. На 18. Братът се вайба, тоа е тоа, брате. Завайби го, заролай. Да, заролай. Да, кажа песната пуца, братя. Така да, лайкнете моја. За 2 дена песната собра 2000 лайкови. Лайки за тебе, брате. Ти си за лайк. Тоест, не 2000 лайкови, 2000 прегледи, не знам така, колко брате, нещо има. Така, брате, 300 и нещо. Ке проверам или... Лайката сите в дескрипция, първ линк. Първо една десетка за Жика, второ за... Първо една десетка за тебе, брате, пред се. По 10 за... Трудо 10. И четвърта десетка за... Целиот труд, она, се што го вложи. И още една десетка, петта десетка за тебе, брате мой. За сам... 18, така да прв път ранекли 4К, окей, я имам... Окей, брат се възбуда, окей. Окей. Се възбуда е братът, окей. Глядам дека имам тако спонзорство, Анди. Енди. Спонзорство. Логото на него, само ти че муша, 4К. Значи, ето. Айде да видим братът, се възбуда. Само, да не ни кучи. Много е позитивен цвер, много е позитивен. Дружим за мала. Добия 7, добро знаеш, морам видео сега. Я да спремам YouTube 8 до 6. На мои години! На твои години? Ооо, брат. Го сакаш, место да поддържиш. Ти гум наджвакаш. А дали? Братът се смее! Звер, овај звер, аз така и своя соба. Ко мене? Бил, са не су така. Ко моят? Само полека, брате, всеки биде успех, на чано газина, ако не се откажува, има се да биде успех. Се има да биде реал на контакт. Дори го чекам ден от кога, со пръст ќе покажат, некој ме сакат, некој да умора, па. А тава, брате си. Звер. И он си пие сокче, брате. Мој човек. За тебе, брате, една десетка исто така, ти си много добър, не сум јас. А ние одиме на следната реакција, кој што е од Костадин. Костадин лайк има исто од Зверот, така да одиме да ја одгледаме и неговата реакција. Добро, новото видео, денеска реагираме на новата песна на Жика за сон. Ајде, Зверот, да видиме шо ќе кажеш ти за мојата нова песна. Секат помегу 4 зидови, јас седам, добро знаеш, морам видео сега, јас да спремам, YouTube-от го работам, уште опремам. Брат, капичката много добро ти стои. 4 зидови, аз секат помегу 4 зидови, аз седам добро. Знаеш, морам. Не, брате, не. Ти си много добър, брат. А дали знаеш откъде? Уи, братът се възбуди. То да поддържиш. Ти гомна чвакаш. А дали знаеш. Не, се гледа към стопъри, сядам стопъри, тапка. Така дайте, брате, поздрав голем до тебе. Лайк. Кингес. Айде да видим, брат, от Кингес ще има да кажа. Намотал на значение днеска кести и поздрав сите, добро всъщност видео. Намотал на значение. Значи брат отрапува. Поздрав сите, добро те, вън видео. Намотал. Значи брат отрапува. Кести имаме. О, Еминем ми направи реакция. Уау, най-яче. Значи днеска правиме реакция на моят брат Живко. Жика, значи брат. Не, ти си мой брат, не скреш. Днеска му е роден, значи най-срекен, нека ти брат срекне пълно лесно. Фала брат и тебе исто. Най-яче, не съм, фала Зверо. Тво... Павен се чу честите в тенчоно, лудница. Не знам да си изразим, лол цар съм. Срекно пълно лесно. Лол цар съм. Мой фори. Срекно пълно лесно. Фала брате. Така да, шала на страна, значи братот извади песна, значи... Окей, оди братот. Секат помегу 4 дзидови, а 7. Добро знаеш, морам видео сега. Савайбе одма. YouTube от го работам. Уште вози, вози. Не, бате, ти возиш, значи ти мене ме возиш. Вози ме, кај сум дошол дори на 18. Животот е еден и треба да го сакаш, место да поддржиш. Ти гом начвакаш. Браво е, брато. Я со ствари почнав. Тебе ти браво, брат. Со лаптоп дури немав и своја соба. А сега види кај сум. Значи много емотивен текст, значи емотивен текст, то те знам. Пала ти баки, добите брат. Емотивен е така да го слушнав и го простудирав. Го простудирав, најак си. Најак двер мој. Значи баш емотивен текст, така да тоа е тоа, значи на некој дел е похајпе на некој. Значи, брат. Та да, брате, значи мешено, 18 години. Искажаш емоции, искажуваш хайп, искажуваш водници. Скина, значи, ако гледаш брат видеово, значи цар си. Цар си. Гледам видеово, а и ти го гледаш. Сваќаш. Новате, цар си.
Не, не, ти си цар, ти си цар, аз от тебе учам. Имам компютър бомба, али едно знам я сникат. Не се откажа, дружба чекам ден от кога, супер ще покажа. Некой ме сакат, некой до мора пата, па. Курда ми се фата. Точно, бате, точно, значи реши. Реши, брате, кажи. Кажи им, бе, не знаят, кажи им, не знаят. Тата, си тръгнал по пат от хейт. Цар си, не, ти си цар, леле, колко ме як гледа. Ще да ми ще кажа накрай. Кой аз не сум, но глупо драмите. Нема секрет вие, по уста да ми става. Работа. Цверът ме следа, цверът ме следа, се гледа кой гледа вида, Аудио е на последната, т.е. не е ова реакция на лирикс видео, значи само да го пофалам брат от Горзард Гигов, ще направи лирикс видео на песната, че как ще гледате песна, ова е там Нелот и лирикс видео, значи ева как ще гледате текст ставил. Така дайте поздрав голем до него, лайкнете му готова. Ако не да се стопат на избравяте, обвязно да оставите лайк, да субсканите на канал, отпишете в коментарите, ваши мислите, що мислите, фалвен се, че честите в ранен фалви шоу, иски на песната онака раз. Тури ще свика преко 2500, значи односно 2500 прегледи, преко 300 лайка на чуяно газа и ще вика. Фалви си, че ще сподели в нея на инстаграм и все това. Така, то е това. Ние сгледам с някои отредните видеа. Пейте им поздравени. Се гледам как ще кажа соларно видео. Следете ме на инстаграм. Обавезно наскоро нови майчки правим, иначе ги биде лудница, летно нещо. Па, па, ца, ца, ца. Следете ме на това за дейли стримови. А ние сега с някои отредните видеочки. Па, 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 па.